Претседателот на Синдикатот на клинички, доктор Горан Беговиќ, ја повлече изјавата дадена вчера дека ако има повисоки плати за лекарите, ќе има и гласови за СДСМ. Беговиќ пред камерата на Алфа вели дека и да сака не може да се пазари и да тргува со гласови. Дали се обидувате да тргувате со гласови? Не. Ниту било кога ќе тргуваме со гласови, ниту можеме да сакаме. Како можеме да тргуваме со гласови? Нашата изјава сигурно прифаќаме дека е неумесна, со оглед на фактот дека погрешно, не погрешно. Ние погрешно сме интерпретирале, а членството, јавноста и медиумите ја толкувале како што најверојатно и таа изјава и звучи. Ја повлекуваме затоа што намерата наша со таа изјава не било тоа. Од наредниот месец ќе се радикализира делувањето на синдикатот, најави Беговиќ, со цел остварување на ветувањето за 100.000 денари основна плата, доколку членството се согласи на ова. Програмата на владата е јасна. Основната плата до 2020 година ќе биде 100.000 денари на доктор специјалист во терцијарно здравство, во клинички центар. Тоа не го остварија. Да ќе го остварат во овие два месеци, дали ќе го остварат, не веруваме во синдикатот. Но ние со сите напори и средства ќе пробаме да им укажеме да тоа го направат. Колку ќе успееме, не можам да кажам. Во секој случај, како синдикат, ќе преземеме конкретни чекори. По спорната изјава на синдикатот се огласи и министерот Филипче, ама само преку дел од медиумите. Според него, несоодветно било владиното ветување за плата од 100.000 денари да се политизира, но не заборави и да спомене оти изборите можеби ќе ја пролонгираат реализацијата. Во меѓувреме, со барање за зголемување на платите, а по долготраен молк, се јави и Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита. Оттаму, за разлика од синдикатот на клинички, бараат корекција на платите за 3% со ноемвриската плата и дополнителни 16% за сите вработени во здравството, согласно коригираниот процент на минималната плата во државата. Предизборните говори за 100.000 денари плата за лекарите и после 2,5 години останаа само ветување. Министерот Филипче тврди дека дел од лекарите специјалисти земаат толку, но со дежурство. Здравствените работници пак бараат 100.000 денари да изнесува основната плата. Незадоволни од работните услови, голем дел од лекарите ги пакуваат куферите и земаат билет во еден правец, најчесто за Германија. Лани заминале 190 лекари, а заклучно со септември во странство по работа заминале 150 доктори на медицина.